Една недела по распишувањето на председателските избори, најголемата опозицијска партија во МРО-ДПМНЕ е под слоганот за честита Македонија. Утре ќе го соопшти кандидатот со кој ќе трчаат изборната трка. Тој ќе се бира на конвенција на која ќе треба да добие една третина од гласовите на 551 делегат. Помеѓу деветмината внатрепартиски претенденти за прв човек на државата, најголемиот дел од гласовите се очекува да бидат поделени меѓу професорката Гордана Силјановска и пратеникот Владимир Ѓорчев. Доволно квалитети и вредности за прв човек на државата во овие два претенденти гледа и Марко Трошановски од Институтот за демократија. Но според него, клучно е кандидатите за председател да ги подражуваат евроинтеграцијските процеси на државата. Трошановски вели дека останува опасноста да не биде остварен потребниот цензус, а не ја исклучува ниту можноста за тивок бојкот на изборите од страна на опозицијата. Проблемот со македонскиот изборен циклус, изборите и председателски, и локални председателски, е што не е доволно прочистен избирачкиот список и реалноста на терен не ја рефлектира реалноста во избирачкиот список. Следствено, овој цензус од 40% е многу повисок со оглед на тоа што голем дел од луѓето не живеат во државата. Овој проблем го имавме и со референдумот во СНВ. Така да очекувам да има проблеми. Би било исклучително антидржавнички, доколку и погубно по самата партија ВМРО-ДПМНЕ, да доколку првиот круг, ако се покаже чист, од смисла на почитување на правилата на ОДХР, на ОПСЕ, на самиот изборен законник, го бойкотира дури и латентно вториот изборен круг. Внатрепартиската кампања на Силјановска и Ѓорчев ден пред конвенцијата е во полнек. Ѓорчев најавува дека од понеделник заедно со партискиот лидер Мицкоски тргнуваат заеднички да ги поразат СДСМ и ЗАЕВ. Силјановска на презентациите на незиниот план и визија низ општинските комитети на партијата најавува независни државнички ставови. Кандидатот со кој ќе трчаат председателската изборна трка, владеачката СДСМ, ќе го обелодени на 3 март. Оттаму се уште ја држат отворена можноста за консензуален кандидат со ДУИ и заеднички настап на шестите председателски избори на 21 април.